Добар ден на сите. Најпрвин сакам да го честитам овој голем православен празник на сите верници во нашата држава, меѓутоа и во сите други држави во кои што се празнува. На православниот свет Богојавление е голем празник. Денес бевме присутни тука во Скопје на реката Вардар, каде што архиепископот македонски ги освети водите на Вардар, меѓутоа во сите градови низ државата. Ова е една традиција која што секогаш не потсетува дека треба да имаме верба во заеднички живот, да веруваме во мир, да веруваме во соживот. Во тој дух сакам да го честитам празникот на сите наши граѓани и да посакам успешна година, да посакам среќен празник на сите оние кои што го слават денешниот ден како свој имен ден, да им честитам имен ден. Утре исто така голем празник, Свети Јован, кој што го празнуваат голем број на наши семејства и исто така би сакал и по тој повод да упатам честитка. Сакам и на вас медиумите да ви упатам честитка, кои што еве на овој неработен голем празник, неработен ден, голем празник, сте тука заедно со нас и да им честитам на сите оние кои што денес беа и во водите на Вардар и кои што го фатија крстот, меѓутоа и во другите градови ширум државата. Ви благодарам.